Ние утрово дискутиравме за овој проблем уште еднаш на Комисијата за заразни болести. За жал мора да кажам дека и едни решенија кои што воопшто не се малку 450 на број кои што очекувавме помош од Министерството за внатрешни работи не се поделија, ги вратија назад и веројатно дека веќе денеска или најкасно утре ќе започнеме така наречена јавна објава. Заради тоа што едноставно луѓето не се достапни или даваат грешни податоци во анкетните листови. Тоа се луѓе кои што се огромен ризик да ако се асимптоматски носители на вирусот и сега, во овој момент, доколку се движат помеѓу луѓе и не почитуваат самоизолација, може болеста да ја шират. Така да сметам дека овие денови тоа ќе биде решено.